запомина во најдобар ред, што беше до нас, направивме се. Сега со нетрпение чекаме оценката од публиката, се надевам од критичарите. Тоа е тоа, ќе видиме утре, се надевам што ќе не снајде. По реакцијата од публиката, како се задоволна? Па, да ви кажам право, уште не ги видов реакцијата, бев позадена, се видам со актерите, сега ќе видам. За време на представата, сум задоволен како поминува текот на представата, како реагираше публиката, како ја прифати представата. Но сега искрени коментари на нашите чека. Еве, ќе имате и пред да играме претходна представата. Има ли нешто поразлично? Што е поразлично овој пат? Овој пат поразлично е, значи овој пат имаме цела техничка екипа зад нас, која стои, значи светло мајстор, тон мајстор, сценски работници кои се постојано тука за нас. Минатиот пат и амбиентот беше поинаков. Минатиот пат игравме низ разни кафулиња низ Куманово и Скопје. Овој пат сме на нормална театарска сцена од Романовскиот театар. Така, кој е, на пример, кога ќе направите паралела, кој амбиент е подобар? За оваа представа, конкретно. Не можам да издвојам ниту еден амбиент. Мене ми е подраго тука што сме само поради продукцијскиот момент, поради екипата која е зад нас и која ни помага. Има свои многу убави моменти, играњето по кафулиња и директниот допир со луѓето. Иако и тука беа доста близко, но сепак тука е театарска атмосфера, во кафулињата е малку поинаку.